Како што најавив, тема е поскапувањето на нафтените деривати. Граѓаните во страв дека нивната цена и натаму ќе расте. Меѓународните експерти не знаат кој ќе биде плафонот на порастот на цената на сировата нафта. Прилог на Валон Мани. Гајхана комисиони регулатор енергетик вендосите рисчмимите деривативите нафта спрнија дерина ду денар. Кјо дото тот се чмими евро супер бсе надете те 30 пр ду денар пр литр да дото јет 73.5 денар. Евро дизели пр ње денар да дото јет 63 денар пр литр. Чмими и шитјес ме пакиц и евро супер бсе надете 5 да и вајт екстра те лехт пр амвисри ритет пр 1.5 денар да дото куштој 71.5 дhe 52 денар. Нук ош мир, нормал, нук ош нлего. Се чке чмим со конас ниере. Пи 40 дичка денар, 63 кам рије, да ме фоно шум, 23 денар ка ипан. Kjo është tepër, nuk është paks. Pa ne bëjmë një da nikë da vlijaje me vrsta vrsenive. Shumë se pokaçova nafta, znači se se vrzova so i transport i drugi artikli za prehrana, za se vrzano so transport. Нафтата е таа цена, за жал, доста е висока, нормално. Значи кај нас секој денар, пошто ние функционираме секој ден. Така да, нормално дека е отиде на цената малце високо. Ќе видиме понатака. Секој месец е више по денар, два, да не кажам и по три више, отиде многу, ама здрави. Валја ќе биде малце подобро. Дојде живот, како ви кажа. По кушка паре гајле ска саш нафта. Кушка, еда што ска. Ај ба не полиме, нормал. Па. Еритин, курдун, бресин, курдун. Па. Ndoshta лун ролет пак е берза, пор ме гјата те шум шпешки обадос, нуко ди псе. Чмимет е нафтës ка нарритур нивелин më të darqën nga viti 2014. Чмими е нафтës e papërpunuar mund të kaloj në 100 dolar për fuqi në vitet ardhshme, paralajmërojnë analistët. Vëshirë se do të kalojnë çmimet e nafthës më lartë se 100 dollar për fuqi, por çdo gjë është e mundur në këtë botë. Çështja është se aktualisht jemi në trend të rritjes së çmimeve, sepse kemi një mungesë furnizimi. Pyetja e marginalizuar është si do të jetë reagimi i OPEC-ut. A do ta rregullojnë ata këtë deficit? Faktori rritjes së çmimit është kërkesa shumë më e lartë se sa pritej, veçanërisht nga vendet si Kina, India, Japonia dhe Korea e Jugut. Së dyti furnizimi është i kufizuar. Edhe pse Shtetet e Bashkuara po përmbysin tregun me naftë pa përpunuar, me shitjen më të lartë të naftës në 40 vitet e fundit, lojtarët e tjerë të mëdhenj veprojnë pikërisht të kundërtën. Dy eksportuesit më të mëdhenj të naftës, Arabia Saudite dhe Rusia, kanë zvogëluar furnizimin, duke mundësuar që çmimet vazhdimisht të rriten. Граѓаните се во страф, а еден од најдобрите познавачи на бизнисот на нафтени деривати, Андреја Јосифовски, кој е прв човек на Макпетро, вели дека дериватите ќе бидат скапи, но вели и дека има начин како да бидат поевтини. Според него, на потек е владата. Да го видиме разговорот. Господине Јосифовски, гледаме дека повторно на светските берзи расте цената на нафтата. Прашањето е, како долгогодишен човек во овој бизнис, дали ова се должи чисто на оние политички мерки спрема Иран, се должи на глобалната политика и политички движења, или беше реално да се очекува после еден долг период на крајно ниска цена на нафтата на светските берзи, да дојде до зголемување на нејзината вредност? Па, политиката од секој пат имала огромно влијание врз формирањето на цените на суровата нафта, нафтените деривати и другите енергенси на светските берзи. Тоа се потврди со последниот случај, односно со настаните околу Иран, по најавата на Соединетите Американски држави за излегување од нуклеарната спогодба со Иран, која беше подпишена од Иран од една страна и шесте светски сили од друга страна, така да берзите експресно реагираа на овие случувања и само за неколку дена цената на суровата нафта од 70 се покачи и во моментов изнесува 78 долари за барел. Ова не е единствен случај каде што имаме да политиката има сериозно влијание врз движењето на цените на енергенсите, па и на другите, ако сакате, берзански артикли. Слична беше состојбата и по анексијата на Крим од страна на Русија. Тогаш западните сили, предводени од Соединетите Американски држави, практично сакаа да и нанесат штета на Русија како одреден реванш за тоа што се случи.
И во тој период нафтата за година, година и пол дена падна до 28 долари за барел од 115 долари колку што изнесуваше во предходниот период. Значи, намерата беше да се нанесе штета на рускиот буџет, ако се знае дека големи приходи Русија остварува со извозот на сурова нафта, нафтени деривати и природен газ, бидејќи и цените кај природниот газ се врзани со формула како се движат цените на нафтените деривати на светските берси. Се е многу битно прашање. Рековте, Иран е извозник на нафта, и Русија е исто така извозник на нафта. Ту, они се и сојузници, тука и некаде Кина како голем конзумент на нафтени деривати. Но дали сега може да очекуваме, иако е неблагодарно да се прогнозира, и во една друга прилика, како кажавте тоа, дека никој не може да предпостави како ќе се движат цените, дали да може да, ајде да предпоставиме ќе одат нагоре или надоле, која ја знаеме вака поставена геополитички состојбата? Реално е да се очекува дека цените ќе одат нагоре. И во периодот кога цените падна до нивото што го кажав, 28 долари за барел, тоа не беше реална состојба на понудата и побарувачката на пазарот. Да се разбереме, сурова нафта има доволно за наредните 100 години. Меѓутоа, политиката го прави своето. При тоа има и многу грешки, каде што големите сили кои што ги влечат конците често пати прават грешки и на собствена штета. Зошто? Вие споменавте Кина. Во услови кога паѓа цената на суровата нафта, Кина го има најголемиот бенефит, бидејќи е држава со најбрзо растечка економија во светот. И таа ја загрозува и економијата на Соединетите Американски држави. Тоа беше во минатото, во многу случаи, и причина зошто цената на нафтата одеше нагоре, да се успори економскиот раст на Кина. Дојдеме до она што сите нас не интересира, нас граѓаните, кои што возиме автомобили, што се возиме со јавен превоз, што користиме деривати овде во Македонија, што може граѓаните да очекуваат на државава, што ќе се случува, дериватите ќе одат ли нагоре или ќе обезбедиме некоја стабилност? Па со оглед на моменталната состојба, мене ми е жал што морам да кажам, не може да очекуваме ништо добро, бидејќи цените на нафтените деривати, убеден сум во наредниот период дека ќе растат. Зошто? Ние имаме методологија според која регулаторната комисија за енергетика ги формира цените на секој 15 дена. Тука се зема во предвид движењето на суровата нафта и нафтените деривати на светските берзи во претходните две недели и односот помеѓу курсот на доларот и нашата домашна валута денарот. Последната промена на цените која се случи вчера, со важност, значи, од денес, покажува покачување, односно се изврши покачување кај бензините за 2 и денар и пол, а кај дизелот за денар. Меѓутоа, само на еден ден котација, вчерашната од понеделник, трендот на цените покажува повторно нагорна линија, и дизелот треба да се покачи за 1,5 денар, а бензинот за 1 денар. Причина за тоа можам да кажам дека е и што ние во Македонија имаме застарена методологија. Таа методологија е практично составен дел од договорот за купопродажба на рафинеријата Окта и е на снага од 1999 година. Жал ми е што по наши инсистирања... Годината, да повториме, од кога е на сила? Од 9 мај 1999 година. Тогаш и завршува ексклузивитетот на рафинеријата Окта наредната година, да, во 2019. На 9 мај 2019 година. Имаме методологија во која се вградени трошоци за преработка на сурова нафта, 27 долари по тон. Ние во моментов, од 2012 година, наумно немаме производител на нафтени деривати во држава. И зошто таа методологија не се менува, мене навистина не ми е јасно. Дали има некоја пречка да се промени методологијата? Политичка, економска или со договорот дека не смее да се промени? Нема никаква пречка да се промени, бидејќи тоа и рафинеријата Окта го бара. Тогаш зошто не ја менуваат кога оди на, не оди во корисни на Окта, не оди ни на вас, не оди ни на граѓаните на крајот на криштата, зошто политичарите не ја менуваат? Мислам, која е логиката, а дали барем државата, буџетот има екстра пари од сето тоа? Не ја менуваат затоа што немаат луѓе кои ја разбираат таа работа. Треба да имаат вистински луѓе кои што го разбираат нафтениот бизнис и да повлечат потези кои што ќе бидат во интерес на граѓаните.
Ја се надевам дека со новиот закон за енергетика, кој треба набрзо, нели е во парламентарна расправа, да стапи во снага, дека ќе има членови кои ќе предвидуваат и либерализација на пазарот на сурова нафта и нафтени деривати во Република Македонија. Тоа секако ќе реши многу работи, како и многу други елементи кои треба да се регулираат во тој дел. Околу складишниот простор, околу изедначување на акцизата кај дизелот и екстра лесното гориво, бидејќи Македонија во нормални услови не би требало да потроши повеќе од 10.000 тони екстра лесно гориво на годишно ниво. Кои се корисниците? Се се тоа буџетски корисници кои што може да бидат субвенционирани. Училишта, болници, градинки. И 100.000 богати македонци кои што имаат куќи и го користат екстра лесното гориво за грејење. А знаете ли колку ги потрошуваат? Не. 50 било некогаш. Количините одат и до 80-90.000 тони. Затоа што екстра лесното гориво не се користи за намената за која што служи, туку се користи како гориво во транспортот. И кога ќе земете разликата во акцизата, која изнесува 9 денари по литар, тогаш се ви станува јасно. Еве, рековте, не сака да се реши проблемот, а начнавте што треба да се реши, верувате ли дека може да се реши и верувате ли дека има политичка волја конечно да се регулира овој сектор, каде што крајниот бенефит би го имале граѓаните, секако да не трпат ни компаниите, да не трпи ни буџетот, но граѓаните да го имат бенефитот и да возат малце поевтини деривати. Па ќе мора да се средат работите и во овој сектор, бидејќи повеќе вака не може да оди. Државата треба да одлучи дали сака тие средства да влезат во буџетот и да ги користи во интерес на граѓаните на Република Македонија, или пак сака да завршуваат во приватни джепови, кај индивидуалци и така натаму. Јас не би сакал и понатаму да верувам дека се уште има луѓе во владата кои што имаат интереси кај поотделни индивидуални фирми кои се занимаваат со овој бизнес. Добро, за крај, само да ве прашам. Дали некој од владава ви се јавил вам на првиот човек на Окта да ве викне на состанок и за законот за енергетика и за решавање на проблемите и да рече да седнеме како луѓе што се бават, доминираат во бизнисот, да најдеме решение? Дали ви се јавил? Се јавија, беа формирани работни групи во кои учествуваа и наши луѓе. Меѓутоа, за жал, тие работи што ги предлагавме и ние и Окта да влезат во закон, тргнати се од законот и кажано е дека ќе бидат регулирани со подзаконски акти. Таква беше состојбата и во претходниот закон за енергетика и 10 години ништо владата не направи во тој правец. Далеко од искуство како новинар, кога ќе речат подзаконски акти, тоа ни дава можност секој министер или секој политичар што има допирни точки со одредена проблематика да си ја тера водата на своја воденица, бидејќи не е регулирано со закон. Ако е со закон се знае, може да се спроведе нешто, мора да се спроведе, ако не се спроведе, има институции кои што се надлежни за спроведување. Подзаконски е широко поле. Дали едноставно повторно има обид политиката да доминира врз законот? Видете, велат, ако сакате работа да не се заврши, формирајте комисија. Ако не сакате да го решите конкретното прашање кај нафтените деривати, тогаш речите дека се ќе се решава со подзаконските акти. Значи, се уште ќе си возиме поскапи деривати, бидејќи не е регулиран пазарот? Па, да се надеваме дека нема да биде голем скокот на цените на нафтените деривати и на суровата нафта на светските берзи, бидејќи сме толку мали и сиромашни да ние немаме апсолутно никакво влијание на тој пазар, па да се надеваме дека нема да има драстични скокови, ако ништо друго, барем да ги задржиме цените на ова ниво кое што сега е. Ви благодарам. И вам ви благодарам. Народната банка пак вели дека засега порастот на цената на сировата нафта нема да се одрази врз порастот на цените на другите производи. Велат и дека будно ја следа состојбата. Јас прво би кажала дека овие движења кај цените на нафтата на светските берзи се одредена мера и очекувани, затоа што по 4 годишен пат на цените на нафтата на светските берзи за прв пат минатата година се забележа одредено нагорно поместување на цената на нафтата, а последните очекувања кои што ние ги следиме упатуваат на тоа дека цената на нафтата ќе продолжи да расте и ова година.
Ова не е изненадување за Централната банка, значи ние овие цени, овие предпоставки за цената на нафтата веќе ги имаме вкрадено во макроекономските проекции, кои што резултираат со благонамерно нагорно поместување на ставката на инфлација во споредба со минатата година. Ние минатата година завршивме со ставка на инфлација од 1,4, просечна ставка на инфлација, а за оваа година очекуваме умерено, но умерено потенцирам забрзување до околу 2%, што е во линија со одржување на ценовната стабилност. Значи, овие предпоставки кои што ги имаме вкрадено во нашите макроекономски проекции во однос на инфлацијата, да, убатуваат на одредени нагорни поместувања, но по, да не забораваме, минатата година 1,4 беше, но предходните 3 години не имавме надолни поместувања кај ставката на инфлација. Познато е дека движењето на инфлацијата зависи од повеќе фактори, тоа е комплексно прашање, значи зависи од фактори на понудата, што значи во однос на понудата на нафтата на светските берзи, но зависи исто така многу значајно од страната на побарувачка. Точно е дека енергенците се значаен инпут ако се погледне инфлацијскиот индекс, меѓутоа не е доминантен. Она што е поважно, што вие добро го алоцирате, дали ќе има преносен ефект од порастот на цените на нафтата врз останатите компоненти на инфлацијата. Но дали ќе има пренесен ефект врз останатите и кукав ќе биде, дали тој ќе биде маргинален или нешто позначителен, секако зависи од комплексен сет на фактори. Така да навистина е тешко да се даде одговор, меѓутоа ние како Централна банка будно ги следиме сите движења и сега за сега, не само за оваа година, туку и нашите средноручни проекции се дека инфлацијата би се движела околу некое посакувано ниво, кое што е во просек околу 2% на годишна основа. Значи сега за сега не гледам потреба за било каков страф, а впрочем и да има некои придвижување кај цените на нафтата, секако Централната банка има голем сет на мерки кои што може да ги преземе за да ја обезбеди незината цел, а тоа е ценовната стабилност.